Okay. Deja se rodi I deja poraste. Vopsirina. Vopsirina se rodi I studovo u Australiji. Seja bih 15 godin godin u Australiji. Aha. Da. I ti? Deja se rodi I deja, deja poraste. Во Негочани су родена, во Австралија порасте пакето, mm-hmm. 9 години кој дојду, по 59 година, 6-та дојду. И кажи ми за твоето село, кај шо се роде? Кажи ми како е во селото? Селото е колко има, колко 300 души е во селото, веќе? На 41 година се родив. И... На 56-та тако да се реку до Австралија. Татко беше има земја Васкер, кога се пушчи и уфати партизаните и од таму взедо и не си дое назад. По полено остани и там умре. Mm-hmm. И на 56-та си дојав во Австралија. Да. И вашето село како беше таму? Дали... Малечко дали... село. Не, тоа поготвам како голема хлеба. О, да, ремембер. Аз... Нашто село рај беше, имаше и сколје одефне и се. Кашо да рече, тоа што паметвам беше убо село, тоа сиромашко село. Mm-hmm. Речиш, и со што се занимава луѓето тамо? Шо работаја тамо? Шо работаја имаје ниве, волој пасефне mm-hmm. и тоа е. Тоа што си вадеше, таму имавме што го мелеа брашното mm-hmm. и там што продавање не е нешто да пушчат надвор, али некај колку да се раниш, градината, пиперки, домат и тоа беше, да. Немаше нешто ногу. Да. И кажи ми, како се менва сезоните во Македонија? Како се менва, има, джимет, десембр, јануари, февруари не е зима. Март, април, мај е есе, такото пролет. Јуни, јули, август е лето. И септември, октомври, ноември е есен. Mm-hmm. Да. И ти можеш нешто да ми кажеш за сезоните, нешто ти текнува? За сезоните таму не најпаметвам да ти кажа и екзактли која е лето, uh-huh. што се праеше се. Само знам оти жешкото таму ка, поена зимата, што има пне снег таму ка, понего доши кава пне студо, од што тука едни пати зимата кода студи, кода нема снег. Mm-hmm. По студено ти е. По студено е едни пати, затоа те вел таму ка, боси ни снего, ше тапне поне студеше од што тука, ко дојдохме што немаше снег едни пати, ама mm-hmm. не стално. А, ве, лошо време во Мелбурн. Добро, и што ти е најубавиот спомен од детството, од детските години? Што ми е спомен, е дип мал бе, што ќе ми е, не е маф нешто да ја има кој спомен, такото. Што ја ти кажа, Крис, со детато што ше тапне, со младите цели, 3-14 години деца, такото, што не разбарах нешто. Со волите, со овците, тоа беше не најавше друго во селото, најш, да преме. Да. Мали бевне, најш не имаш нешто друго. Ага. 14-13 години деца, најш, шо е кива да правиш ако тоа. Да, и најубав спомен од детството? Ако... Најпоќе што паметвам во зимата, многу пати, ко во селото, кој што седевне, ние седевне најдолу, седме стреде во селото, дака беше нависоко, и снево кој ќе паднеше и се... Со дискафне долу и со налоните кој ќе фатевме удолу, немавме чели да носиме скорни и удолу со дискафне тоа, сиромашка живот имавме. Да. И како го правевте Великден во Македонија? И како правев Великден во Македонија? Тоа беше убав кој правев Великден, чекавте се за приме јаганце кој лепне, разма. И си уавте црква, и од црква, кога се попуше на дако, да чиме за панигир си пракне, джугус имаше голем джугус. Да. И велик ден се сеќаваш? Ние немавме джугус много, кој ще реку, сиромашка
живот имав, не? Татко ми белко беше во бојо, немаше и тој сирот беше останат и седне тој у една баска, ние самите дома со мама, комшите ке ни дојсеа нешто, јајца си вапсував, не? Тоа беше, па за да имаме нешто голема во партија или да праиш парти, такви работи, не? Немав, не самите бевне со една баба живеевне, се на комшите шо ни носеа троза да појке со децата ними, за да го направиме велик ден, инако не, немав така, шо да речи. Добро. И зошто замина од Македонија? Зошто замина од Македонија, нема на сами пле. Јаска тројца браќа бевме, сестра и мајка. И од сиромашика, што кажаме, немав никој друг, имав е тука на мајка две сестри. Тие ме дое со братот, во име двајцата. И сета по 4 години дое со мајка со дријов брат и сестра ми. Е така, што немавме мали претамока, немаше да работаме, што ќе работаме, така тој доме ту за пара работа, така за пара живота Хрис. Многу си роди на сиромашкија сеја. Да, и ти зошто замина од Македонија? Ние заминавме, кој што реку, ние бевме многу сиромаси, немавме ништо, седне една тета на татко ми, и тој беше сирак. Во негочани порастен го имаше земјено баба, ма тој беше од Нерет. Седне на тета негоа по бојо го зеде во Австралија. Седне по 4 години не донесе тој со мама. И брат ми и сестра ми, брат ми го проста Господ на 40 години тука. Ама беше, кој што реко, кој што беше сиромашка живот, тие го споменаја, го зедоа тука. Го наместија на еден крај да се најди, ја дој се и мама и децата на дој се сите три. И шо видовне тропојке таму, немавне стока за да ја работа да има да јадиш. Како шо има народо со овци, со волој, со крави, со се шо има кокошки. Ние немавне ништо, ние некој кокошка кој имавне. Појке то комшите шо ни дава, ја немавне брашно место. Да си сам еден леп да си месиш. Многу беше сиромашка живот. Тој седнат за тоа дојде татко ми тука не донесе цели за да направиме тропојки. И како пристигна во Австралија? Како пристигна во Австралија? Јаска со ароплан до Хрис ми коша 330 гини и ми зеда 4,5 години да плата. Оти јаска зеја која работа, зеја в 3 лири на елата. Во 3 лири ми за 1,5 ми зава за јадене и 7,5 ще ги направиш. Голема мака ја, голема мака ще ми разва. Оте тоа е Суес канала, беда 56-та беше запорен. Задуваш со бродо, сакаше 6 месеци. И овие ми реко, ора, ке да досиме са Ороплани. Сто са Ороплани да го забрат. Ама тело, 4 години да оплата наш 330 гини. И значи, колко време си тука во Австралија? Колко време живеш? От 56-та годината. Аха, значи 55 години. Е. Да. Добро, и ти сега како пристигна во Австралија? Ние пристигнахме во Австралија, немаја пушчено со бродо. Тоа тие времена беше Оркадес, со инглиски брод дојсоа. Да зеда доста време за да дојме, ама поминавме убо. Ако беше чужистрански родо, ама не проминаја убота мока. И јас дојдов на Индија на 56-та. Јаска бев 9 години тогај. И се колку има тука кој шо сме. Исто, 55. Стај, 56. Исто. Да, добро. И ти имаш контакт со твој роднини во Егејска Македонија? Немам ништо, Хрис, немам ни цели се дојане тука, немам никаква роднина немам таму ка сега. Цели се тука. Да. И ти имаш контакт со некој роднини таму во Македонија? Немаме во најште во Леринско шосе, немам, имам една брачева во Битола живее таја, од на сестра на мајка ми, Чупе, тоа шио да се мажи, сетна шио да по Македонија, па во Битола живеат тамока. Само таја е, по телефону шо си зборваме, и тоа има тоа едно тука, па си има вратено назад.
ама не, немаме лајно ние за да видиме. Оти цело своето и од мата страна е тука и од на мајка ми. Само та брачалата шо е там. Да. Инако нема други. Добро, и сега кажи ми нешто смешно или една смешка. О, некоја смешка, некоја... Ако ти текнува. Некоја джок смени сега. А, некој джок? Некој джок е ото. А, ти каза, некој джок. А, ке ти кажа окото. Еден си имаше да личен жена. Ага. И си одеа секој секоја вечер, чиме се земеше жената и си одеа ти не знаеш. И... Мене мам купи пане, пожен тамо, но унише жена да гото. И те вели, аз кажа, шо треба да направиш да има овие лиги со мене да гото? Ой на лекаро тамока, и моли така и така на лекаро. А јас ки поп, ки направи, лекар не сега да му кажа, вели, јас ки фикса, вели. И ой се жена за тамока, павош, тако и жен тамо, значи ми, пане, пожен тамо, те и тој си да гото. И му ли барај таба моли, ако да не те тија пе. Ото се некој му дае да ајц на жента, вели, кој беше тој, ако да кото? Ко рекува така, цели спрснаја. И слега други ден, чи бе пади ли кото? Двајца сами, а нема никој дребе. Шо направи тако да год, не грете вига? Шо да пржено, вели, шо да бава? А тој се направи работата, чи бе разба. А? За тоа. Ти били некој од вас, мо дате да се жентавели, а шо праце јаска. Аха. Добро, и ти нешто смешно или така? Нешто смешно што ти се има случено во животот или? Нешто смешно, не маме патено. Брат ми ко падна во виро. Не можев не да го извајмо, двај го извајам, тоа мало беше, пред три години. Нема нешто смешно, шо да реча, не паметвам, не памтам нешто да има. Добро, и сега кажи ми, кој јадење најмногу го сакаш? Кој јаде? Кантаки чике. Кантаки? Најпојќе тоа, ска една христијена не да треба да јада. Најпојќе шо ја кантаки моле да јаде, жената моле, секој ден не ми се гресува тоа. Кантаки, разва? Тоа е наша јадене. Не, не наша кокошка. Кокошка тоа е наша јадене. Ами кој јадене најмногу го сака, тоа е. Тоа е јадене тоа. И ти кој јадене најмногу? Јас најпојќе си го сакам гра. Огледе мајче. Да си ја направа постно со пиперки да си да го свара. Пиперки и да го исотрија со лути пиперчина. Ниту месо сакам ништо, најубо тоа ми е. Добро. Тоа го сакам. Окей, okay. Кажи ми што гледаш на сликите тоа. Одека им пикник има цели куја седа тоа, еден одека со цигарето запалено, и има јадење тука што јадат. Нова слика, на другата слика се некоја село одека, некој кујки иде, а мне чисто че ме луѓето одека што знаеш. И на третата слика одека, една жена со шамија, една друга со чанта на руса, кеда па... Оде греше, шо продава, чанти, ти работи, хапи, шо купа. Тоа. Добро, и... Тоа шопинцата. Твоите слики, шо гледаш на сликите? На сликите, тука шо ги играм, Македонија можда има е некој празник, оти има и семејата на Беко, и игранка има. И доста народ се собрани тамока. Да. Другата е село е покрај дидишчата што си врват, куќите наредени на една страна се знатоти старокраински куќи се. И пато што му е со земја, како што си има во стари крај, не е со конкрет направени и на ридо горе се. Ова ќе биде мајбија карнавал, шо одат, има собрано народ, има собрано, има чест по среда шо играт, не знам как се вики по-македонски да чест. Шаховска табла, шах играт. Шо игра тамо ка собрани, и тоа нешто ќе игло, ка панагирот има и шатори е табек. Знаеш во кое место е?
Не знам, нема моја нова Македонија. Ага. Добро, сполај ви многу. Окај, не можеш.